Добро вечер и поздрав до сите вас, почитувани гледачи, кои што и оваа сабота сте на фреквенцијата на регионалната К1 телевизија. Во вечерашното отворено за мој гостин, но и ваш гостин е министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска. Добро ни дојдовте. Добро најдов, пред се благодарам на поканата и поздрав до сите ваши гледачи и сите граѓани на Велес. Неодамна бевте во Велес и со вашето доаѓање всушност се официјализира завршувањето на реконструкцијата на спомен костурницата во Велес. Спасен е мозаикот кој што е најголем во Македонија или мозаикот на Петар Мазев. Нема сега да има проблеми од влагата, нема да има оштетувања. Што тоа ќе значи за Република Македонија? Меѓутоа и да напоменеме дека целокупниот процес на реставрација го финансираше Министерството за култура. Добро, овој значаен, морам да кажам, капитален проект се најден во програмата на владата на Министерството за култура и нешто што го ветивме, мене навистина ми е од особена чест и задоволство што се реализира. Интензивно се работеше на овој споменик на култура кој што е посветен на паднатите борци на Нов од Велес и Велешко, значи познатата спомен костурница која што представува и еден белег на градот Велес. Така да интензивно неколку години се работеше, бидејќи доста е специфичен објектот, архитектонски и екстериерно, морам да кажам. Нашата надлежна институција, Национален конзерваторски центар, со целиот свој тим и со фирмата која што го доби тендерот за реконструкција, интензивно работеше се со цел да се спречат сите оние надворешни влијанија врз самиот објект, значи инектирање на сите отвори, на сите прозорци, посебна изолација на кровот, и на надворешно и внатрешно, така да доста специфични со соодветни материјали кои што беа употребувани се заврши реконструкцијата. Се пристапи и кон заштита на прекрасните мозаици од Мазев, кои што се наоѓаат во внатрешниот дел на спомен костурницата. И при самата посета, навистина, можевме да го видиме тој сјај кој што е повторно вратен на самиот објект. Нешто што е од огромно значење е и самиот видеонадзор кој што треба да се постави на објектот, така да при посетата и заедно со градоначалникот се договоривме, они сепак треба да добијат одобрување за поставување на видеонадзор, но си превзема, се разбира, како уврска и околу хортикултурното уредување на самиот објект. Исто така разговаравме внатре во објектот, бидејќи има една скулптура и има простор и од левата и од десната страна, како две платоа, да се постават и скулптури на Павлевски, на Станко Павлевски. Така што директорката на музеот превзема и обврска да контактира со уметникот се со цел да достави барање до наша страна, доколку треба да се направи некоја интервенција на скулптурите, да се направи истите да бидат поставени. Се работи за 4 негови скулптури, кои што ќе бидат 2 поставени на едниот дел, 2 на другиот дел внатре во објектот. Затоа сметам дека ова беше еден значаен капитален проект, нешто што беше и побарано и од самите граѓани на Велес и нешто што сметавме дека е од исклучително значење да се реконструира, да се заштити и се разбира да има одлична презентација и промоција. Беа издвоени околу 4,5 милиони денари од буџетот на Министерството за култура и навистина сакам да изразам огромна благодарност и до директорот на надлежната институција и до целиот тим кој што интензивно неколку години работеше и до фирмата, бидејќи, како што кажав, доста е специфична кровната конструкција и сметам дека навистина солидно се заштити самиот овој објект. Министерке, за Велес се вели дека е градот лука на македонската култура. 188 културни настани кои што се реализираа во минатата година како дел од проектот Велес град на културата за 2015 година ја потврдува добрата соработка која што Министерството за култура ја има со локалната самоуправа. Да, мислам од огромно значење е пред се кога креирате некоја културна политика или понуда, се разбира за граѓаните, поточно за градот Велес, да имате добра соработка помеѓу, како што кажавте, централната и локалната власт. Тоа е пример, карактеристичен пример за Велес, на таа една одлична и добра соработка. Знаете дека минатата година Велес беше номиниран за град на култура и навистина таа соработка исклучително добро се реализираше
и се поддржа во рамките на оваа манифестација Град на култура беа реализирани над 180 културни настани. Тука станува збор и за голем број на традиционални манифестации кои што се реализираат овде во Велес и други манифестации. Нешто што исто така е специфично за Велес и вие тоа го напоменавте и карактеристично е тоа што се негува културата овде во Велес, се почитуваат културните вредности. Свеста, морам да кажам, е на многу високо ниво кога станува збор за културните, историските вредности, за уметничките вредности кои што ги поседува градот Велес. И преку сите овие манифестации морам да напоменам, тука станува збор и за негување на старите занаети кои што се карактеристични, нели, за градот Велес. Така да сите овие манифестации беа вклучени во оваа богата културна понуда и реализирање на огромен број на културни настани. И се надевам дека навистина минатата година имаше што да се понуди на граѓаните и навистина сите овие бројни манифестации дадоа еден исклучителен развој во унапредувањето на културата и културните историските вредности на градот Велес. Ние како Министерство за култура навистина водиме голема грижа во насока на локалниот културен развој и навистина се трудиме максимално да ги посетиме нашите институции, да оствариме средба и со градоначалниците и со градоначалникот овде во Велес, заеднички да комуницираме и да соработуваме, се со цел во интерес на културата и на историјата на градот Велес. Мене ме радува што има многу значајни институции, значи инфраструктурно Велес има институции кои што нудат просторни услови за реализација на огромен број на манифестации. Знаете дека со одлука на влада беше доделен прекрасен простор на библиотеката. Ќе ја споменам и огромната капитална инвестиција во однос на изградбата на новиот театар овде во Велес. Исто така голем број на споменици на културата кои што се реставрирани, реновирани, ставени во функција, ќе ги спомнам, значи куќата на Касапови, Главинов, Рацин и така натака. Значи нудат одлични можности за музеот, ќе го напоменам, ликовната галерија и така натака, нудат навистина одлични можности во делот на инфраструктурата, се разбира, за реализирање на огромен број на манифестации. Наша обврска и должност е, се разбира, да продолжиме со оваа соработка и да поддржуваме квалитетни проекти, се разбира, на институциите, бидејќи знаете, конкурсот кога го објавуваме од страна на Министерството за култура, тој е транспарентен и отворен, секој може да конкурира, и општините, и локалните институции, националните институции, друженија на граѓани, навистина се трудиме максимално да извлечеме што поголем број на квалитетни проекти, се разбира, интересот мора да биде од другата страна. За сите тие проекти кои што ќе се реализираат, навистина да имаат еден позитивен бенефит за сите граѓани, бидејќи сепак културата треба да биде достапна до сите и до секого, и сите граѓани треба да го искористат тој бенефит кој го нуди културата и да има бенефит од сите оние проекти кои што ги поддржуваме, за кои што издвојуваме финансиски средства. Затоа велам, Велес е еден одличен пример за таа една добра соработка и за реализација на огромен број на проекти кои што се реализираат и од страна на Министерството и од страна на надлежните институции. Но ние не застануваме тука, се разбира, има и други проекти кои што и оваа година ќе се реализираат, се разбира, се со цел да се негуваат нашите културни и национални вредности. Читајќи го отчетот кој што вие како министер за култура го дадовте пред самиот крај на 2015 година, слободно секој може да заклучи дека годината која што е за нас беше плодна за вас, со реализирани многу проекти кои што значат и промоција на македонската култура. Нешто што сакам да го истакнам во таа насока е тоа што културата завзима едно значајно место во општествениот развој на државата. Без таа поддршка и без тоа чувство, нели, за тој културен идентитет, национален, историски, за почит на сето она што го имаме како културна, како уметничка вредност, ние немаше да можеме да реализираме и толку голем број
капитални проекти, инфраструктурни проекти кои што се во интерес, разбира, на културата и на нашата држава. Таа поддршка од страна на владата, морам да напоменам, е огромна и посебно од страна на председателот на владата господинот Никола Груевски, кој што има навистина едно посебно чувство и сенс за културата, за историјата, за идентитетот и така натака. Таа поддршка е огромна, морам да кажам, и тие вложувања навистина дадоа, морам да напоменам, огромен број на резултати, значи во напредувањето на културниот развој. Сепак ние реализираме две програми, значи едната е програма на влада, значи во делот на култура, каде што имаме поголем број нели на капитални проекти кои што се врзани со динамика, со рокови и така натака. Значи ми водиме сметка во целосно исполнување на таа динамика и имаме посебна програма на Министерството за култура каде што секоја година нели поддржуваме проекти кои ги реализираат сите оние кои што се разбира добиле поддршка од страна на Министерството за култура согласно буџетските средства и согласно националниот интерес нели на самите проекти од областа на културата. Така да при самиот отчет напоменав една успешна реализација на проекти, над 2000 проекти. Тоа е веќе негде над 98% од реализацијата и знаете успешноста се гледа и во исполнувањето на буџетските средства кои што ви се наменети во таа година. Тука сепак успешноста ја гледам и во самото менаџирање на директорите на институциите, се разбира тимот во Министерството за култура, вработените се разбира кои што навистина се многу посветени во сето она што го имаме зацртано, нели како културна политика, како критериуми и така натака. Огромен број на проекти и сето она што се случува нели во нашата држава во делот на културата, јас секогаш го велам тоа, да не давам голем процент, нели 100%, но негде 99% со поддршка, значи од страна на владата и на Министерството за култура. Се трудиме да потржиме што повеќе проекти, се трудиме да преку најразлични стимулативни мерки нели делуваме во напредувањето на сите дејности од областа на културата, бидејќи сепак културата е доста комплексна. Значи покрива различни дејности и треба навистина да водите сметка за сите дејности. Не е благородно и благодарно да инвестирате во една дејност, а да ги занемарите останатите дејности, така да максимално водиме сметка за тој еден рамномерен пристап кон сите дејности од областа на културата. Знаете дека воведовме многу значајни стимулативни мерки во сите дејности од областа на културата, тоа и вака при самиот отчет го истакнав, бидејќи донесовме посебна стратегија за развојот на културата, која што ја донесе Собранието на Република Македонија, и пред да се донесе стратегијата се направија навистина сеопфатни анализи во сите дејности, се детектира одредени негативности, проблеми и така натака, и сметавме дека со воведување на овие стимулативни мерки навистина ќе дадеме еден позитивен бенефит во унапредувањето на културата на нашата држава. Јас спомнам еве и стимулативната мерка и во музичката дејност, нели покрај законот кој што се донесе за поддршка и субвенција нели на музичката продукција во делот на забавната музика, народната музика, детските композиции, еден закон кој што се реализира од страна на Македонската радио и телевизија, ние воведовме стимулативна мерка во делот на класичната музика. Значи покри поддршката на голем број на проекти во музичко-сценската дејност, објавуваме и посебен конкурс каде што конкурсот е наменет за класична музика, се поддржуваат дела во помали формати, во поголеми, се разбира варијации и формати, и тие се реализираат потоа од страна на нашите институции, Македонската филхармонија, Македонската опера и балет, а Сојузот на композитори на Македонија како сојуз формираше и помал оркестар, каде што помалите варијации и форми ги реализираат преку тој концерт. Ќе ја споменам и стимулативната мерка, значи во делот на ликовната дејност, каде што почнавме континуирано да објавуваме конкурс за откуп на ликовни уметнички дела и помали форми на скулптури, на галеријски форми на скулптури, кои што се со цел нели да се збогатуваат постојаните поставки во нашите музеи, како што е Националната галерија, Музејот на современа уметност, се разбира, и се со цел да дадеме поддршка на нашите ликовни уметници. Стимулативната мерка во драмската дејност, каде што се поддржуваат нели драмски текстови на конкурси посебни, се со цел да истите текстови потоа нели од страна на режисерите
бидат реализирани во самите театри. Конкурсот во делот на издавачката дејност, ќе го спомнам. Јас сакам и да потенцирам кога станува збор за издавачка дејност, морам да кажам дека Македонија е единствена во регионот која што навистина дава силна поддршка во делот на литературната издавачката дејност. Покри огромен број на капитални проекти кои што ги реализиравме, како што е 130 ова македонска книжевност, нели на македонски, на англиски јазик, веќе се работи антологискиот приказ на уште превод на 6 јазици, дистрибуција до светските библиотеки. Сепак се отвори, како да кажам, при самата дистрибуција се даде можност да светот се запознае со македонското литературно творештво преку преводите нели на сите овие дела. Проектот Звезди на светската книжевност, проектот Превод на дела на добитници на Нобелова награда, имаме и нови други проекти, нели врвови на светската филозофија, психологија со психоанализа, историја. Сето тоа се значајни, морам да кажам, дела кои што ќе ја збогата читателската публика, дела кои што ќе помогнат и многу и на студентите нели во својот образовен процес. Покрај овие голем број на проекти се воведе и мерка каде што објавуваме конкурс за странски издавачки куќи. Морам да кажам дека навистина оваа мерка имаше силен ефект и позитивен резултат, така да 2 години веќе го објавуваме овој конкурс кој што е наменен за странски издавачки куќи, се со цел да помогнеме да се преведат македонски дела нели на друг странски јазик и да се најдат тие дела на тој странски пазар во таа држава. И се преведува, морам да кажам, дела на над 16 странски јазици. Затоа велам, поддршката е силна, реализацијата е голема и мораме да продолжиме во таа насока. Сепак, за една држава значајна е нешто што е значајно, а тоа е навистина културата и ме радува што културата се наоѓа во центарот, во срцето на системот на нашиот развој. Преку културата си ја промовираме сопствената држава надвор од границите, но за да се реализираат сите проекти кои што се зацртани од Министерството за култура, се дел и од владината програма, неопходно е да има соодветно образован кадар кој што сето тоа ќе го спроведе. Минатата година со процесот на трансформација на работниот однос во сите институции кои што се под Министерството за култура има нови вработувања. Колку тоа ќе допринесе оваа година и наредните години, уште повеќе и со позасилено темпо да се работи на културни промоција на културните вредности. Да, значи многу значајно прашање ова што го истакнавте во делот нели на вработување на стручен кадар. Пак ќе кажам, водење на сметка на вработување на стручен кадар во сите, нели, се разбира, дејности. Минатата година имаше над 470 вработувања, но морам да кажам и претходните години, секоја година, значи, се води сметка во таа насока. Јас се сеќавам уште пред неколку години во Македонската опера и балет, Македонската филхармонија, морам да напоменам, функционира со голем број на уметници кои што беа ангажирани по договор на дел. Тогаш се направи навистина голем исчекор во вработувањата. Тука кога станува збор за вработувањата, ќе споменам дека се зголемија платите над 40%, негде 80%, значи во делот на уметничкиот кадар во институциите. Се воведоа националните пензии, се со цел да се одаде почит на наши истакнати, морам да кажам, уметници. Се донесе законот за национален уметник, кој што е навистина значајен, исклучително значајен закон за младите генерации, за младите уметници, кои што треба да исполнат голем број на услови, се со цел да се здобијат со оваа најголема титула. Така да оваа година исто така имавме вработувања, 470, дел од тие вработувања околу 210 се со трансформација. Нели на работниот однос на оној кадар кој што беше по договор на дело, но останатиот исто така беше вработување на стручен кадар во институциите. Тука ќе ја спомнам и бројката од над 90 вработувања во театрите, каде што се вработија голем број на актери, драматурзи, режисери, се со цел да навистина се даде една голема поддршка во театарската дејност. И навистина сите овие вработувања се од огромно значење пред се за кадарот, за задржување на оној стручен кадар нели во нашата држава, бидејќи водиме сметка и сме во добра комуникација и корелација со факултетите
од каде што произлегува овој стручен кадар во нашата држава. Тука е факултетот за музичка академија, за драмска уметност се разбира, за ликовна уметност и навистина се води грижа при излегување на таков значаен кадар, се разбира да се го најде соодветното место во нашите институции, бидејќи тие се отворени за сите овие уметници и континуирано водиме грижа во таа насока. Сепак оваа бројка за претходната година е значајна и верувам дека и оваа година и следната година мораме да се движиме нели во таа насока да тој кадар си го задржиме во нашата држава и си најде соодветно место во нашите национални институции. Кога станува збор за вработувањето, би сакала да ја истакнам и поддршката на стипендирање на наш уметнички кадар. Секоја година извојуваме средства преку конкурсот и даваме поддршка за стипендии за студирање надвор, се разбира, но во делот на културата и се поддржуваат голем број на уметници, нели, кои што се запишале на соодветен стручен факултет, кои што влегува во областа на културата, се поддржуваат еднократно, може и следната година и така натака, се со цел и тој стручен кадар кој што нели студира надвор на престижни универзитети, да после тоа има можност да се врати во сопствената држава, се разбира и своето искуство и знаење да го пренесе во делот на културата преку нашите вработувања во институциите. Во годината која што веќе е зад нас во Македонија беа снимани 4 македонски филмови, неколку документарни филмови, друга продукција, но она што сепак е значајно беше сниман и еден француски филм. Автопатот од Велес кон Грацко беше во ноември месец затворен, се снимаше филмот. Има ли најави дека 2016 истото ќе се повторува, не само да снимаме домашни филмови, туку и странски продукции да доаѓаат во Македонија да снимаат? Да, како што напоменавте, филмската дејност, покрај останатите дејности, филмската дејност навистина оди во еден рапиден развој. Дадовме силна поддршка во оваа дејност и преку измените на Законот за филмска дејност, каде што се овозможи 20% поврат на средства од вложените средства овде во делот на филмот. Таа мерка навистина даде можност за привлегување на странски продукцијски куќи да снимаат овде во Македонија и тука бенефитот е повеќе кратен. Се снима на наши локалитети, се вложуваат средствата овде, се вклучуваат и се ангажираат и македонски продуцентски куќи, наши уметници се вклучени и така натака, повеќе кратен не морам да напоменам. Во делот на оваа измена имавме можност да видиме странска компанија, филмска странска компанија која што снимаше и која што заврши со снимање. Така да тоа е одлична можност и за промоција и на природните убавини и на културните, се разбира, кои што ги поседува Република Македонија. Веќе на 20 овој месец е најавена втора странска компанија која што ќе дојде. И исто така француска, бидејќи при мојата неодамнешна посета, во Париз, при учеството на генералната конференција на УНЕСКО, економскиот промотор во амбасадата имаше доста активности во делот со голем број на француски компании, така да имавме средба, они се заинтересирани, веќе имаат и готово сценарио и веќе се најавени на 20 доаѓаат да видат голем број на локации, нели, да осварат средба и со агенцијата за филм и така натаму. Јас очекувам да снимаат овде во Македонија. Имавме голем број на посета и на американски компании, од Warner, од Дизни, кои што беа и во рамките на браќа Манаке минатата година присутни во Македонија, остварија средба и со премиерот, со министерот за финансии, со голем број на функционери кои што работат во делот на економската промоција. Ги очекуваме повторно исто така да дојдат. Имаше и странска друга компанија од Америка. Сепак тоа говори за отварање на Македонија кон филмската индустрија, што е нешто многу значајно. Сепак филмската индустрија, седмата уметност е една многу значајна, морам да кажам, гранка и мене многу ме радува што таа голема поддршка во делот на одобрување на финансиски снимања за македонската домашна продукција навистина вродува со голем плод. Никогаш досега не сме имале можност да видиме 4 или 6 во една година да се снимат македонски филмови. Минатата година нели имавме повеќе. Оваа година имавме можност да промовираме 4
нови македонски играни филмови, значи покрај играните филмови имаше над 10 документарни, тука станува збор и за кратки, и за анимирани филмови, учество на огромен број на фестивали, признанија меѓународни и така натака. Значи, од огромна важност е за македонската кинематографија, што се збогатува, морам да напоменам. Еве сега неодамна имаше конкурси и за домашна играна серија, што е многу значајно, да продуцираме таква играна серија, да можеме и да пласираме, се разбира, и во други држави, како што имаме можност или и ние тука да гледаме некои играни серии. Така да, со поддршката и во таа насока на домашни играни македонски серии, мислам дека ќе дадеме еден значителен влог и во таа дејност. Така да ние продолжуваме со силна поддршка во таа насока. Знаете дека со измените на Законот за филмска дејност и се зголеми лимитот за поддршка до 1 милион евра на македонски играни филмови. Веќе беше неодамна објавен и конкурсот, резултатите од претходниот конкурс, така да оваа година следува и новиот конкурс. Јас се надевам дека за нашите македонски продуценти и за македонските режисери сепак ова многу ќе значи и се надевам дека ќе може да се јавуваат со значајни сценарија, за кои што ќе добијат поддршка од страна на Агенцијата за филм. Како резултат на вашите заложби да ја промовирате Република Македонија како земја во која што може да се развива филмската индустрија, француската компанија ФАМЕС реши да инвестира токму тука во Македонија и тука да изгради студио во кое што ќе се создава филмска музика. Колку тоа ќе значи за Република Македонија, можеби не од економски аспект, туку од создавање на кадар кој што ќе работи во оваа дејност. Точно. Значи, компанијата ФЕМС работи неколку години во Македонија и навистина направи еден исклучителни резултати. Они беа сместени во македонската радио и телевизија и во изминат период сите оние филмски музики кои што ги создаваа за огромен број на странски филмови, каде што добија награда и име и така натака, ги работеа заедно со наши уметници. Значи со уметници кои што работат во Македонската опера и балет, значи и во Македонската филхармонија. Тука беше диригент и Оле Контраденко. Јас баш и бев да го посетам самото студио, значи да видам како оди снимањето на филмската музика и сепак бев воодушевена од сето она што имав можност да го видам, бидејќи сите оние награди и целокупната филмска музика која што беше снимана значи со наши македонски уметници. Со самата можност во општината Гази Баба да се даде простор каде што ќе се изгради едно вакво филмско студио, кое што ќе биде наменето и за други културни активности, значи во самата општина, мислам дека ќе се даде можност и за продолжување со оваа дејност, односно со снимање на музика за странски филмови, се разбери и за домашни, бидејќи студиото ќе биде опремено со најсовремена и технологија и опрема. Верувам дека ќе се даде еден значителен напредок во оваа филмска дејност и кога станува збор значи за ова едно помало, морам да кажам, музичко студио кој што ќе се гради, сакам да истакнам дека во програмата на владата имам еден проект во делот на изграда на филмско студио овде во Македонија. Знаете дека беа пронајдени, расчистени две имотно-правни работи за две поголеми земјишта кои што ќе се дадат на оглас. Едното беше во Битола, тоа е помало, значи околу 4 хектари, а останатото е кај Петровец во Скопје, во општина Петровец, тоа е 22 хектари, каде што има одлична инфраструктура. Општината значи заврши со целокупната документација. Имавме прв објавен конкурс, се со цел и да видиме каков е интересот, дали треба нешто да се промени и така натака. Имаше некои заинтересирани компании кои што дојдоа, отидовме на лице место, значи на самото место да се запознаат и со инфраструктурата и со големината на земјиштето. Сега се очекува и преку нашите економски промотори, морам да кажам, во голем број на држави се правеа промоции, се со цел да се промовира капацитетот, земјиштето и да го согледаме самиот интерес пред да го објавиме вториот јавен конкурс. Се надевам, не знам сега колку ќе има голем интерес, но сепак и нашата држава
и владата се заинтересирани нели за изградба на едно поголемо филмско студио кое што сепак ќе биде во интерес и на нашите режисери, на нашите продукциски куќи, бидејќи сепак кога се издвојуваат нели средства во делот на филмовите, тие средства кои што ги издвојуваме секогаш се прелеваат и надвор од нашата држава, нели се снима во други филмски студија, опрема се зима или и така натака, затоа многу е важно да успееме да изградиме едно филмско студио, бидејќи голем дел од филмовите се снимаат во филмско студио, дел од филмовите и во филмско студио и се разбира по локалитети и други природни убавини, така да отвориме можност еби со изградбата на филмското студио на сите оние наши познати, што се вели филмаџи кои што работат во таа насока да имаат нели одличен простор. Тука ќе ја спомнам и националната институција Вардар филм, која што нели работи во насока на промоција на филмовите, се грижи за таа техничка база и се трудиме, значи се изработи проект за осовременување на тонските студија кои што постоеа нели во Вардар филм, да се реновираат тонските студија кои што ќе помогнат па во делот на постпродукцијата на филмот, така да се води грижа значи во сите оние развојни процеси во филмската дејност. Исто така се работи во кинотеката на Македонија на уредување на музејската поставка на Вардар филм, се со цел да сето оно што е останато значи во делот на фундусот на оваа значајна институција да биде презентирано и промовирано. Затоа велам, значи очекуваме да продолжат сите овие вложувања во филмската дејност и да привлечеме што поголем број на странски продуцентски куќи да снимаат и да се вклучат во изградбата на ова филмска студија. Археологијата е значајна алка кога станува збор за културата, културните вредности, но и она што сме го имале во вековите наназад, а сега може да ни служи како промоција на самите нас како нација, како македонци. Неодамна бевте во Била Зора, локалитет во Свети Николско. Сте ги поседили сите локалитети, морам да кажам, нели, кои што се во регионот, на кои што зрачиме ние, нели, со програма. Овој пат нема да зборуваме за Стоби, затоа што чинам дека за Стоби најмногу сме досега говореле. Ке зборуваме за Била Зора, локалитет кој што можеби помалку е познат, но е многу значаен. Најавивте тогаш дека 2016 година ќе има многу работа. Што по-конкретно ќе се работи тука? Па да, значи археологијата е многу значајна дејност и навистина многу се посвети внимание во таа насока, морам да напоменам, се истражуваше на огромен број на локалитети. Би сакала неколку аспекти значи да напоменам кога станува збор за археологијата, пред да кажам нели за Била Зора. Покри тоа што се истражуваше, знаете дека секоја година правиме и на крајот на годината и изложба, се со цел да мал дел, 10% од она што е откриено, нели го презентираме, да се запознае нашата источна јавност и граѓаните со сето оно што е откриено. И сите оние резултати, значи во делот на тие годишни истражувања, навистина говорат многу и во делот на пронајдени голем број на артефакти. Мене ме радува што успеавме да го изградиме новиот археолошки музеј, каде што имаме една постојана поставка со огромен број на оригинални вредни артефакти, веќе бројката и над 10.000. И нормално дека ќе се збогатува секоја година. Истражени се многу локалитети, откриени се многу наоди. Мора да се води сметка и нели во делот и на конзервација, во делот на архива, на средување на целокупниот тој материјал. Оваа година ќе посветиме многу внимание во делот на издавачката дејност, во делот на археологијата, бидејќи доста се истражуваше и навистина многу е значајно сите оние материјали и сите стручни лица кои што работеа да сето тоа го претечат во еден материјал, во една монографија која што ќе ја поддржиме, се со цел да имаме и литература во делот на археологијата и во делот на сите овие локалитети каде што се истражуваше, литература која што ќе биде во функција, се разбира, и на самите нели студенти. Тука ќе го спомнам и оној проект за издавање на 130 брошури, каде што влегуваат и археолошки локалитети, цркви, манастири, се разбира џамии и друго вредно наше културно наследство. Успеавме минатата година да завршиме 10
такви значајни публикации, кои што се преведоа и на англиски, и истите овие публикации се најдоа свое место и на два многу значајни саеми. Кога станува збор за археологијата, едниот саем беше во Италија, во Пестум, а вториот беше во Франција, во Париз, значи во Лувр, каде што имавме можност да ги промовираме, се разбира, овие издания и да промовираме, нашата археологија и нашите локалитети. Така да продолжуваме со сите истражувања, со вложувањето, се разбира, во археологијата. Ја спомнавте Била Зора, да, мислам и бев на самиот локалитет, заедно со професорот Драги Митревски, кој што работи интензивно. Таму веќе има поголем дел од Владетелската палата истражена, која што е од 4 век, нели, пред наша ера, и каде што интензивно се работи во таа насока. Го истакнаа како доста значајно и навистина успеавме да издвоиме поголем фонд на средства, се со цел оваа година интензивно да се доистражи таа Владетелска палата и сепак да се продолжи во другиот дел на самиот локалитет. Нешто што е значајно и што е навистина добро да го истакнеме, таа добра соработка со градоначалникот, бидејќи они навистина успеа да го оградат целиот локалитет, инфраструктурно да има поврзување, значи патека која што води до самиот локалитет, табли, соодветни табли каде што за сите посетители доста е значајно да прочитаат нешто и се со цел при самото влегување, нели, да се запознаат со локалитетот, така да како приоритет е земен за оваа година, но има и многу други, се разбира, во делот на археологијата локалитети кои што интензивно ќе продолжиме. Го спомнавте Стоби. Оваа година исто во Стоби се издвоени голем фонд на средства и во делот на театарот, откривањето, нели, истражувањето, конзервацијата, во делот на покривната конструкција на мозаиците, во делот на музејската поставка која што исто така ќе се отвара. Продолжуваме, морам да кажам, има многу проекти во делот на археологијата, во делот на истражувањата, во делот на уредување на музејските поставки во нашите институции. Тоа е еден вака исклучително значаен проект кој што се наоѓа во програмата. Целта беше да институциите ги преуредат своите музејски поставки со нови технологии, со нови предмети, се со цел да привлечат што поголемо, се разбира, внимание и посетеност. И многу нешто е значајно во тој дел, а тоа е поврзување на едукативната функција, морам да кажам, на музеите, бидејќи без таа едукација и без тоа присуство, се разбира, и на учениците од основните училишта, од средните, се разбира, од факултетите, многу е битно да сето она што го изучуваат сега на директен, еден директен начин и една интеракција со тие најнови технологии, со сето она што е сега поново истражено и сега презентирано, да може да го спознаат, односно да си ја спознаат својата сопствена историја. Многу планови за 2016 година, за да се реализира тоа, нели, потребно е определена финансиска конструкција. Според годишниот план за работа на Министерството за култура, оваа година буџетот е 3,8 милиарди динари. Што се вкупниот, да, што се ќе се работи, но што е и она што е ваш предизвик? Ние продолжуваме, морам да кажам, повторно со сите оние критериуми во делот на културната политика. Локален културен развој, поддршка и рамномерен пристап кон сите дејности од областа на културата, поддршка на проекти на сите националности кои што живеат овде во Република Македонија, поддршка на проекти, доста водиме сметка и за лицата со посебни потреби, нивно интегрирање, морам да кажам, во сите овие културни настани, нивно вклучување и нивна поддршка, се разбира. И секоја година вложуваме, се разбира, и поддршка, и енергија, и средства, и посветено, значи, кога станува збор за културата. Буџетот е тој кој што го спомнавте, значи, целокупниот. Во делот на програмските средства, значи, во делот на поддршка на проекти, буџетот е околу 856 милиони денари, кои што ќе се дадат за поддршка на проекти од национален интерес. Веќе годишната програма е објавена на Министерството за култура. Имаме огромен број на проекти.
многу капитални проекти, морам да напоменам, во сите наши институции. Водено е сметка на вистина за значајни проекти, за проекти од национален интерес од областа на културата. Даваме поддршка и на невладиниот културен сектор, на здруженија на граѓани, како што кажав, национални, локални институции и следење на сите оние капитални проекти кои што се наоѓаат во програмата на владата. Така да поддршката е огромна. На вистина листата и за оваа година на проекти е на вистина голема, на значајни проекти. Имаме и голем број на проекти кои што ќе ја промовираат нашата култура и уметност надвор од Република Македонија. Се разбира учество, континуирано учество на значајни меѓународни манифестации, саеми на книга, учество и присуство во сите оние светски, европски престолнини кои што се номинирани за град на култура. Учество на наши уметници на во нашите културни центри во Њу Јорк и во Софија. Сега оваа година ќе се отвори Македонскиот културен центар во Турција. Така да и таа меѓународна, се разбира, промоција и поддршка е силна. Јас се надевам дека ќе успееме да ги реализираме и оние проекти кои што ни се во програмата на Министерството за култура за оваа година. Што можеме како велешани да очекуваме што ќе се случува во Велес? Да, тука продолжуваме и со голем број на проекти во заштитата. Знаете дека се изработија и проекти во црквата Свети Ѓорги во Бистрица, во Свети Атанаси во село Богомила. Исто така се работеше и на конзервација на црквата на Свети Архангел Михаел во Горно Чичево. Сакам да напоменам дека оваа година ќе се работи и на црквата Свети Пантелеймон во делот на архитектурата и во делот на конзервација на фреско живописот. Ме радува што се направи и конзервација и реставрација на 9 икони, мислам дека беа во Свети Атанаси во село Богомила, Велешко, преку Народниот музеј се разбира. Така да продолжуваме со поддршка и на локалните институции овде, и на библиотеката. Стрип центарот исто ќе го истакнам овде во Велес како карактеристичен. Поддршка и во делот на голем број на занаети кои што се негуваат овде во Велес, и се разбира традиционални манифестации кои што заедно со општина Велес ги поддржуваме и се реализираат, како ликовната колонија Папрадишки мајстори, фестивалот на античка драма и многу други, се разбира, Кочорацин и многу други, се разбира, манифестации кои што имаат еден значителен белег за градот Велес и за историјата и културата. Времето ни одминува и јас пред самиот крај би сакала да ве запрашам какво е чувството кога ќе се доаѓа во Велес или кога ќе се спомне Велес и Министерството за култура. Прво нешто на човек што му доаѓа на памет, претпоставувам дека е новата импозантна театарска зграда во градов. Какво е чувството да се биде прв човек на Министерството за култура во кое што време се изгради и идни генерации ќе создаваат и ќе промовираат македонска култура? Добро, градот Велес за мене, како да кажам, е многу значаен град. Знаете дека јас сум и тука родена во Велес и имам многу, морам да кажам, убави спомени. Граѓаните на Велес, нешто што е специфично за Велес, а јас што сакам да го истакнам, е тоа што граѓаните на Велес знаат да си ја негуваат својата култура, својата традиција, идентитетот, се разбира. Тоа е нешто специфично, морам да го напоменам. Знаат да си ги почитуваат вредностите кои што ги има Велес, морам да кажам, од секој аспект. Еден град, морам да напоменам, со една топлина, со една љубов помеѓу секого. И навистина покрај тие специфики за Велес, сакам да истакнам дека Велес има богата и староградска архитектура, која што е карактеристична, многу вредна историја, многу значајни историски личности кои што потекнуваат токму од овде, од Велес, а оставиле значителен белег за нашата независност, за суверенитетот, за нашата држава Република Македонија. Голем број на вредности, морам да напоменам, и од историски, и од уметнички, и од културен аспект, нешто што е значено бидејќи Велес има огромна театарска традиција и навистина ми е драго што се изгради новиот театар овде во Велес, на едно прекрасно место,
култно место и инфраструктурно прекрасно, морам да кажам, уредување кое што го направи градоначалникот на општина Велес, така да театарот верувам дека ќе носи многу нови театарски представи, ќе носи многу светски имиња овде. И минатата година имавме голем број на светски ансамбли во Велес и се надевам дека самиот простор кој што нуди на вистина огромна техничка способност, светлосна опрема, техника на самата сцена, верувам дека ќе даде и можност за многу значајни копродукции со другите театри, кои што можевме да ги видиме минатата година, и оваа година имаме поддршка, одлична поддршка на голем број на театарски представи на самата национална институција, но самиот театар како еден голем храм, морам да кажам, во театарската дејност на Велес, верувам дека ќе овозможи една навистина многу богата културна понуда за сите љубители на уметноста и на културата. Верувате дека граѓаните на Велес ја сакаат културата, одат многу често и на театар и ги негуваат, значи, тие културни вредности, се љубители на читање на книги, на опери, на балет, и верувам дека ќе имаме спои со нашите институции како што е Филхармонија, Македонската опера и балет. Јас се надевам дека и Велес ке може да го види и оперското ново дело, кое што после 10 години, нели, успеавме да создадеме ново македонско оперско дело на композиторот Стојан Стојков, Змејовата невеста, во режија на Дејан Пројковски, едно исклучително големо оперско дело. Верувам дека ќе има можност и овде во театарот да се изведе тоа дело, така да и љубителите на оперската уметност да бидат задоволни, нели, во таа насока. Министерка, јас ви благодарам што одвоивте дел од вашето време и го споделивте заедно со нас, промовирајќи го се она што се работеше во изминатата година, иако сметам дека немаше потреба од промоција, затоа што граѓаните на Република Македонија добро препознаваат кога и добро се промовира македонската култура и се работи позитивно за зачувување, но и за промовирање. Почитувани гледачи, јас ви благодарам и на вас за тоа што и овој пат бевте заедно со нас. Останете и понатаму на програмата на К1 и гледајте не во реприза.